Во Маврово на собир е и женската одбојкарска репрезентација на Македонија, која како и машката во август ќе одигра два квалификациски натпревари за Европското првенство 2026 година. Нашата примачка Тамара Стојанова вели дека целта е да ја надградат играта во споредба со претходните натпреварувања. Трета година поред како што се собира женската одбојкарска сениорска репрезентација, возбудата е голема. Еве сега со девојките пристигнавме, сите ги гледам насмеани. Играме квалификации за Европско првенство. Противниците ни се познати. Со Австрија играме на домашен терен. Со тој противник се сретнавме минатата година во Сребрената лига. Добро знаеме што не очекува. Со репрезентацијата на Грција играме на гости. Со нив се сретнавме на Медитеранските игри во Алжир. Значи, тој противник го познаваме. Амбициите се големи, нас ни е најбитно да се покажеме во многу подобро светло него минатите две години и сум сигурна во можностите на девојките. Коректорката Антонија Баталаковска се надева дека Македонија може да одигра добро против Австрија и против Грција. Голема е честа да се биде повторно дел од оваа репрезентација, поточно подготовките кои што денеска започнуваат во Маврово. Со нетрпение ги очекувавме овие припреми. Сметам дека имаме шанси за добро подготвување, одлични услови, прекрасна атмосфера и заедно со девојките да дадеме максимум и да се покажеме во најдобро светло. Македонската женска одбојкарска репрезентација првиот натпревар го игра со Австрија на свој терен, а потоа следува мечот со Грција на гостински терен.